Информацијата што беше пред два дена објавена од ОПСЕ, едно од најголемите проценти на кои што се произнесуваат анкетираните судии во однос на Судскиот совет е дека не се согласува дека Судскиот совет ги штити, ја штити нивната независност, но и во делот околу тоа дека смета дека Судскиот совет не унапредува и избира судии според мерливи критериуми. Ваш коментар околу мислењето на судиите? Значи, лично јас бев присутен на оваа дискусија, на оваа трибина, го слушнав тоа како показател дека од извршено интервју, овај, анонимна анкета, каде што ги добиле таквите податоци. Само ќе истакнам дека тоа било за периодот на 22-ра година, во периодот на 22-ра година било спроведено. Тука беше наведено и дека за некои влијанија од претседатели на судови, односно од повисоки судови, па и од членови на судови. Сето ова и за мене е еден податок кој што, еве, му давам значење, а од друга страна ќе истакнам дека ги охрабрувам и ги повикувам судиите кои што, еве, биле анкетирани, каде што констатирале дека или, еве, пријавиле анонимно дека имале влијанија, односно имале притисоци од претседатели на судови, од членови на Судски совет особено, значи слободно нека пријават, слободно тие анонимни анкети, станува збор за судии. Јас вака само ќе потенцирам, значи, како порака до судиите, до колегите судии, ги охрабрувам дека таквата состојба е алармантна, се согласувам, и доколку ја чувствуваат таквата состојба, слободно, тоа се судии кои што знаат како тоа, дали до советот. Ако евентуално немаат целосна доверба во советот, има институции, има обвинителство, значи слободно нека пријават, а ние сме тука да се носиме со таквите проблеми. Во секој случај ги охрабрувам и ги повикувам. Оваа констатација што ја даваат како колеги судии во делот на анонимни анкети, ги охрабрувам да ги истакнат ваквите, да ги пријават ваквите Ама они се жалат состојби. Таму има Но, проценти само, од Судски само совет ќе влијание. потенцирам, само ќе потенцирам, табелата таму, само ќе потенцирам дека таквата состојба, како што рековте, дека токму за каде што имаме особено влијание од членови на Судски совет, особено од повисоки судови, од судии, слободно нека пријават, ги охрабрувам, ги повикувам, Ама значи, нема слободно. доверба кај вас каде да пријават. Имаат можност за влијание, за влијание можат да пријават во обвинителство и други надлежни институции, не е само, ако сметаат дека нема Судски совет, значи тоа е нели друг проблем, но во секој случај нека пријават па да видиме како ќе постапиме. Ако не постапиме, значи тогаш одговорноста на Судскиот совет. Значи немам дилема во тој дел. Ги повикувам, ги охрабрувам. А вие кога сте повикани И точно, да си поднесете оставка уште ова ќе го додадам, уште ова ќе го додадам во овој дел, почитувани. Значи, станува збор за интегритет на судиите. Во овој случај се доведува во прашање самиот интегритет на судиите. Во состојба кога тие пријавуваат во анонимни анкети, пријавуваат некакви вакви аномалии, а од друга страна да не ги истакнат ваквите аномалии, значи на некој начин си припишуваат сами на себе дека нема доволно храброст. Значи, апсолутно ги охрабрувам и ги поттикнувам. Лично кај мене, односно институции како обвинителство и било кои други надлежни институции, слободно нека пријават. Конкретно со име, со презиме, значи треба да го кажат тоа, не вака да испадне дека, значи, анонимно, но треба точно да се знае кој со име, со презиме, ги охрабрувам, повторно ќе потенцирам.